Оваа година мислам дека зимата ни дојде за доцната. Јас малку си поиграв надвор, не знам дали моите камермани го фаќаат малиот Снешко кој буни мисли дека е мачка, па се кара цел ден преку стаклото со него. А денеска се инспирирав да ви направам еден рецепт кој може би е малку посилен во вкусот, односно ќе ви ја разбие целата циркулација и ќе ви ја подобри. Денеска ќе подготвуваме пилешко теријаке, пилешко во теријаке сос. Со тоа што теријаке сосот нема да биде купен од продавница, туку ќе ви покажам како да го направите. Теријаке сосот во основа е соја сос, кој е збогатен со одредени вкусови, има малку посилна, погусте можеби, а се прави од неколку обични состојки кои ги имаме цело време на пазарот. Дополнителна инспирација ми е мојата нова муктава. Мислам дека ќе спијам како малите деца кога спијат дома, знаете, со чизмите кои ќе ми купат нови. Јас дојдов од Карес, нова воктава. И денеска ќе ја пробаме и ќе направиме теријаке пилешко во воктава. Најпрви сакам да го направам нешто како би го послужила. Оваа финта знам многу често да ја користам кога имам некој парченца, не знам дали се тоа пилешко или свинско, и сакам да не бидат цели стекови, туку да ги сечам на парченца, па сакам да направам чинија, која ќе ја направам во случајов од тортиљи, и истата може понатака да си скршите тортиљата и да си матнете натре малку сосот и да биде дополнително изненадување. Го имам карес, калапот кој ми е за чизкейк, седеска ќе го искористам за да направам чинија од тортиљи. Имам обични ченкарни тортиљи, ќе ги премачкам малку со јајце, за да ми се залепат, и ќе ги наредам буквално нагмечени. Тортиљите се многу лесни за манипулација, доколку сакате да бидат дополнително гумени, ставете ги неколку минути во микро, а потоа само ставете ги во две крпи, така тие ќе задржат својата влажност и ќе бидат многу лесни за манипулирање, односно нема да може да нема да се кршат кога ќе сакате да ги притиснете во некој калап. Ќе ставам на секоја од тортиљите ќе ставам помалку јајце, за да ми се залепи. Значи јајцето не е дел од рецептот, туку едноставно е тука за да ни ги залепи тортиљите и да ги држи во форма на чинија, односно посакуваната форма. Истото може да го направите и во друг калап, доколку се уште не сте го купиле овој на карес. Мултифункционален, не можам да ви кажам, мислам дека го користам за повеќе работи, најмалку го користам за чизкейк. Може да подготвувате торти, може да подготвувате различни спанч, односно сунгирасти подготовки, на различни пандишпани, пита од палачинки. Тоа беше знакот за ревната на ниска температура, значи одат отприлика на 150 степени. Некаде ќе ги ставиме отприлика 4 до 5 минути, односно ќе видите дека сте готови кога ќе се подгорени малку, ја имаат промената својата боја, имаат станата златно-жолти. Долниот слој убаво премачкајте го со јајце, за да се залепи онаа која ќе ја ставиме на основата. И еве како изгледа, ќе оди во рерна, за да ја подпечеме оваа форма. Внатре потоа ќе го послужиме пилешкото. За да подготвите теријаке сос, потребно ви е едно тенџерче. Јас ви имам моето лео тенџерче. И натре ќе започнеме со додавање на состојките. Значи основата на теријаке сосот е соја сос. Меѓутоа се пресикува со малку мед. Тука имам убав планински кој веќе има кристализирано заради тоа што е оригинален мед. Секој мед може да проверите дали е мешан со некој шеќерен сироп, доколку дозволите да кристализира, доколку кристализира медот, тогаш тоа е баш соодветен, односно не е мешан со шеќерен сироп. Татко ми произведуваше мед, од таму баш знам доста за медот. Дори сум вадела мед, имаше пчелни семејства и сите тие машини за вадење, за вртење на мед. Имавме планински, костен, ливацки, секаков мед. Сега веќе не, нели, модерното време.
полесно ние се да земеме од полица, но баш ги ценам сите тие искуства кои можев да ги имам како дете и ми ги втемели моето семејство. Мислам дека таму ми е и почета и за храната, и за состојките, бидејќи голем дел од храната дури имам произведувано со мојата, има голем имот во село. Од кога медот ќе се растопи, внатре ќе додадеме. Ќе му дадеме некоја минута, цело време на ниска температура, бидејќи не ви е потребно да не го преварите медот, односно да не изгори, бидејќи ќе ставиме многу шекерасти работи внатре. Имам едно чешне лук, ќе го измечам. Во целата смеса и како таа се стоплува, ќе додаваме едно по едно. Следно што ќе ставаме кафеав шеќер. Да, знам дека малку повеќе делува дека ставивме блага, но теријаке сосот во основа е благ. И го тоа го прави различен од соја сосот. Имам малку нишеста која е подоцна, ќе го растопам во малку вода. Имам ѓумбир во прав. Мислам дека ѓумбирот. Тоа е тоа што ни треба во зима. Ѓумбир за да ние разбуди циркулацијата. Дајте му некоја минута, а за тоа време имам околу една лажичка густин, ќе ја префрлам во малку вода. Заради тоа што ми треба да го згуснам сосот, а дополнително да му додадам течност. Значи во обична вода растворете густин. И кога сосот ќе се спојат сите состојки, односно ќе се растопи медот и шекерот, додадете го во тенџерето, дозволете му да направи густина, значи треба да имате баш онака леплива структура, текстура, не треба да е тоа мек и нежен. Сос туку баш густ и леплив. Бидејќи ќе биде зачин, пилешкото теријаке ќе го ставиме само во октавата на висока температура, ќе го чишнеме, а до згора ќе го глазираме со убавиот теријаке сос, а бидејќи пилешкото ќе испушти малку вода, ќе го разреди сосот и ќе дозволи целосно сите парченца да бидат прелеани во убавиот теријаке сос. Домашно хоммейд. Густината веќе е при крај, ќе му дадам уште некоја минута, за тоа време ќе го подготвам пилешкото. Имам обичен пилешки стек, бидејќи тоа е најнеутрален за да го прими, нели, теријаке вкусот во себе. Доколку сакате, апсолутно ова е прекрасен сос за да направите крилца, ако сте љубители на крилца и на сите тие зачинати залчиња. Искористете крилца, измаринирајте ги во ладниот теријаке сос, а потоа може да ги ставите на хартија за печење и да ги испечете. Јас денеска ќе направам баш стиран фрај буквално, значи ќе го испржам пилешкото на висока температура, а потоа само ќе го глазирам. Иако може истото да го направите во рерна, нема да биде погрешно, ќе имате убаво меко пилешко. Гледајте да бидат сите кутки на пилешкото во приближно иста големина, заради тоа што на тој начин ќе се осигурате дека сите парченца кои сте ги ставиле во воктавата се еднакво време им треба за готвење. Еве ја густината на лепливиот теријаке сос, не знам дали може да ја забележите. Ќе ја оставам на страна, малку да се подизлади, а потоа ќе ја исцедиме преку цедалка. Сега, дадете мојот вок. Ќе му дадам време целосно да се вжешти. Вокот може да проверите дека е целосно вжештано од сите страни, доколку земете на врвот на прстите малку вода и го
фрлите, ја фрлите таа нека 2-3 капки вода во вокот. Доколку е целосно вжештан, ќе видите водата игра по површината. Доколку не и таа се топи на која ќе дојде во допир со вокот, тогаш значи дека треба уште малку време да му дадете за доколку сакате да направите стирен фрај, односно нешто што ќе го фрлате во воздух и му треба брзо време за готвење. Јас ќе го стоплам вокот и за кратко ќе ви покажам како да го подготвите пилешкото. Еве, чисто само да ви покажам тоа што ви го кажав предходно, на влажната рака, знам дали гледате водата како бисерчиња, шета по дното, ќе користам брилијант сончогледово, бидејќи трпи висока температура, прво целата вода да испари, силно ќе го ставам маслото, ќе чекам убаво да џишне и внатре оди пилешкото. Еден начин да готвите во вок тава е со помош на моите лажици кои ги имам од карас, кои не го гребат дното и едноставно брзо треба да го превртувате пилешкото кое се пржи во врелото масло. Постапокот е со фрлање, доколку имате малку повеќе или вештини. Цело време треба да го мрдате пилешкото додека се пржи во врелото масло, заради тоа што на тој начин ќе обезбедите дека брзо ќе се сготви внатре, надвор ќе се искртка, внатрешноста ќе остане нека и нежна. Она што исто така заборавив да ви го кажам е дека секогаш користите пилешко на собна температура, но кога користите пилешко, извадете го 15-20 минути пред да го готвите, но кога ставите пилешко од фрижидер, ќе ви го изглади маслото и едноставно нема да го имате тој вок ефект, односно брзо пржење во врело масло. Ќе го пропржам и потоа ќе го додадам теријаке сосот внатре. Го пропрживме пилешкото и сега ќе го потопиме во нашиот преубав сочен теријаке сос. Користам кидалка затоа што сакам да ги задржам сите конфети од лук кои ги оставивме, нели го да го ароматизираат сосот. Ќе му дадам малку да пие од течноста и дополнително да се глазира целото пилешко. Во меѓувреме сакам да истостирам сусам. Ќе го одложам малку пилешкото кое веќе готово и само треба да се изглазира во преубавиот теријаке сос. Ќе загреам тава и на исти начин треба да биде многу загрејана тавата. Тука имам неколку лажици сусам. Сусамот ќе го истостирам, а на крајот по се ќе додадам малку кромидчиња кои ќе бидат само вид на зачин во целото пилешко месо. Доколку сакате, не сакате да го конзумирате свежо, слободно предходно пропржете го кромидчето. Тавата загрејана и на сува тава оди сусамот. Дајте му некаја секунда, ќе видите дека е готов, кога ќе почне да пука по тавата, наставно како треба само да го истостирате. Јас во меѓувреме сам дека ми е готова мојата чинија, така каква ја направивме. Се обидам да ја извадам без да ја растурам. Кога е практичен овој халап на карас, бидејќи ќе возможува да го користите садото до здола, а силиконската обвивка останува тука за да ја задржи формата која се ја сакам. Јас во оваа чинија ќе го послужам мојата теријаке. Пилешко. И имам малку аспарагус и орис. Мислам дека со вака ароматизирано пилешко потребно ни е да
А, имаме лесен и убав прилог. Избрав аспарагус, бидејќи многу лесно може да го направите на путер. А оризот само за 11 минути во мојот сад за ориз и за киноа е готов. Ви треба една нежна основа за потоа да биде ароматизирана од сосот кој ќе го ставиме врз него. Ќе го направиме оризот, оризот ќе го ставиме на дното на чинијата, во стекло ќе го ставиме пилешкото, а аспарагусот ќе биде тука само да се претсвате малку од сосот и да изидете. Ова е многу млад аспарагус, но секогаш кога правите аспарагус, гледајте баш крајот да биде исчистен од тој дрвенастиот дел пред да го подготвувате на висока температура. Еве веќе сусамот ни е тостиран, ќе не почека малку. Треба само да ја излјупите практично дршката, доколку не се чувствувате безбедно со нож, имате апсолутно онакво, како се вика тоа, апаратчето за лупење. Не е апаратче, ноже. И треба само горниот слој да го излупите, затоа што тој е дрвенаст. Сакам многу аспарагус и во последно време баш го конзумирам, бидејќи ми има многу обседната сум со аспарагус и со цилер стапчиња. Не знам, да, малце светот кај нас подоцна доаѓа, порано не беа достапни тие цилер стапчиња, само ретко може да се најдат во некој од поснабдените маркети, сега веќе се достапни на сите страни. Диетални се, мене ми се преароматични и секогаш кога ми треба ужинка, која сакам да ми го задоволи чувството на глад, си правам убави аспарагус стапчиња на путер или цилер стапче. Подготвивме се, ќе го ставиме и оризот, мојот сад познат, една шолја ориз, две шолји вода. Малку сол и оди во микро на температура од 900 вати, од прилика 11 минути. Инаку садот е повторно достапен во карас, може да го поработите онлайн или да го најдете во маркетите. Според упатството, оди 11 минути на највисока температура, мојата е 900 вати. Го враќам теријаки пилешкото. Ќе му дадам малку да се загрее, уствари ми треба сусамот. Малку да се загрее и внатре ги додадеме кромидчињата. Треба да останат свежи, не треба да бидат испржени многу. Само ќе го загрееме. Сега ќе посолиме. Имаме внатре ставено и соја сос, така да внимавајте со количината на сос, на сол и ќе ставам бибер. Ќе го почекам оризот да се свари, аспарагусот ќе го пропржам на малку путер и потоа се заедно ќе сложиме. Thank you.
сите состојки не се готови. Го направивме преубавото, лепливо пилешко теријаке. Оризот е веќе сварен, не знам дали може да забележите, дека веќе се двои зрно по зрно. И го префрлам, оризот е неутрален, не го зачиним со ништо освен со сол, намерно, бидејќи оризот ќе го послужам на дното на чинијата која направив од тортиљи. Врз него го ставам убавото теријаке и моите феноменални аспарагуси, кои само ги пропржив на путер, но сакам да бидат дел од секое залче. Ке ги послужам на чинијата. И тоа беше се за денес. Ви подготвив еден рецепт кој може би не е стандарден, но содржи многу убави и богати вкусови. Направивме теријаке сос, домашна направен, оној кој може да го купите во маркетите, но јас ви охрабрувам да му дадете шанса и да си подготвите исти таков дома. Теријаке сосот може да подготвите по голема количина, само да зголемете ги количините кои ќе ви бидат испишани во тетрадката. Ставете го во една тегличка или во било каков некој сад шишенце и тој може да стои отприлика до месец дена во вашиот фрижидер и секогаш да го искористите за да направите друг оброк. Подготвив нежна структура на оризот и убаво зачинето теријаке пилешко. Јас само сакам да ви покажам како ова изгледа кога ќе земете од сите парчиња, значи чинијата која направивме, гледате дека стои. Значи земете од оризот, пилешкото и скршете си парче од убавата тортиља. Ние се гледаме веќе во следната епизода со нови идеи и нови вкусови. До тогаш останете ми добро.